Сдруженијето Свет Крст, кој беше иницијатор на оваа пракса во континуитет од неколку години, од оваа година повторно продолжува со стипендирање на студенти кои студираат на државните универзитети. Конкурсот е отворен од денес, а сите заинтересирани студенти може да аплицираат со пополнување на барање во просториите на општината, но и со достава на документи за редовни студии, за запишан семестар и положени испити, уверение за семено-материалната положба на семејството, потврда за последна исплатена плата на секој член на семејството. Бројот на доделени стипендии ќе биде во зависност од бројот на пријавени и одобрени апликации, а главен извор за финансирање ќе биде општинскиот буџет со поддршка од приватниот сектор. Висината на стипендијата дополнително ќе биде утврдена. Конкурсот ќе биде отворен до 26 јануари, а условите од конкурсот може да се следат на општинската веб страна, како и на Facebook страната на Општина Виница.